Добар ден на сите. Согласно член 38 од статутот на општина Битола, службен гласник општина Битола број 10/2005, свикувам седница на Комисијата за економски развој на Советот на општина Битола на 20.12.2024 година петок во 11 часот со предлог на следниот дневен ред. Една точка имаме во дневниот ред, програмата за економски развој на општина Битола за 2025 година. Кој е за предложениот дневен ред? Марко? 3 гласа за, едногласно. Имаме представник од општина Битола. Повелете, материјалите беа пуштени, па накратко доколку може да ни се произнеси, за после да имаме време и за дискусија. Повелете. Благодарам. Значи, предлог програмата за економски развој предвидува има два прилози. Едниот прилог е директно поврзан со изработка на техничка документација, прилог 1, и прилог 2 е кофинансирање, односно субвенции и трансфери. Во прилог 2 субвенции и трансфери за 2025 година предвидени се 11.145.820 денари, а за програмата за економски развој прилог 1, кај што е поврзана директно со изработка на техничка документација, 38.122.255 денари. Значи вкупно тоа се 49.268.076 денари. Конкретно поставки, мислам материјалот ви е поделен. Други градежни објекти, значи ставка 2.2.1 ЈД 482.110 подготвување на проекти, вклучување на дизајн на улици и локални патишта и споменици 16.626.883. Точка 2.2 ЈИ 482.310 подготвување на проекти, вклучување на дизајн за пресителни станици и колектори 4.118.582. Точка 2.3 програма ЈГ 482.710 подготвување на проекти, вклучување на дизајн за водоснабдување 551.844. Точка 2.4 програма ГД 482.810 подготвување на проекти, вклучување на дизајн на капацитети за енергетика 282.439. Точка 2.5 и програма ЈЛ 482.910 подготвување на проекти, вклучување на дизајн на други објекти 14.842.508. Реден број 2.6 програма ЈЛ 482.210 подготвување на проекти за мостови 1.700.000. Значи во рамките на расположливите средства, односно приходот што е планиран и буџетот што е планиран за општина Битола за програмата за економски развој, како што кажа, вкупно вредност е 49.268.076 денари. Програмата се заснова на повеќе анализи, односно барање на граѓани и така натаму. Во програмата имаме дел објекти пренесени од 2024, односно проекти за објекти за кои што веќе имаме склучено договори и имаме стандардно ставки што секоја година ги ставаме, например ревизии, елаборати за животни средини и така натаму предвидени, нели, што мораме да ги предвидиме во нашата програма, доколку има потреба од таква изработка на таква документација да изработиме. И има дел што е нови проекти, на крајот е ставено, тоа се вкупно 14. Тие се ставени од повеќе причини. Значи, една од причините е консултација со јавните предпријатија и на Нискоградба и Водовод, форумот на граѓани што се буџетскиот форум, одреден број на барања се преклопија со овие, исто така и барањата што континуирано пристигнуваат во 2024 година до општина Битола, беа насочувани до одделението за економски развој. Има различен тип на барања, нормално, меѓутоа во рамките на расположливите средства ставени се 14 нови барања
како предлог. Јас имав толку да кажам во овој дел, доставен ви е материјалот, доколку ви интересира нешто конкретно, можеме да го возложиме. Благодарам. Отварам дискусија. Кој бара збор? Дали има некој да праша? Златко, повели. Јас имам прашање. Не слушнав, а може би и не видов. Дали таму во некој од проектите е вклучено изработка на канализацијата над пресекот над село Трново кон граници со Молика, со Пелистер нагоре? И до каде е стигнато со изработката на канализацијата во тој дел? Значи, до каде е стигната изработката на канализацијата е прашањето треба да го патите на комуналното одделение кој ги реализира проектите. Меѓутоа, проект за водовод и за канализација за Трново Магарево постои и по него се работи. И за едното и за другото. Одобрени проекти и се работат. А до кај е точно, ние во делот што остана, да речем, за канализација, што е битниот дел, главниот крак, веќе го предложивме во еден од проектите за владата што ќе се финансира, значи до граници на Националниот парк Пелистер, значи од Трново, главниот колектор да дојде до таму. Еден од проектите што е предложен, меѓутоа има повеќе, да речем, секундарни колектори, меѓутоа точно до кај, каде и како и што е планирано за 2025 што ќе се работи таму во смисол на изведба, тоа е прашање за комуналното одделение. Благодариме. Друг, дали има прашања? Повелете, Корлевски. Ви благодарам, председателке. Почитувани. Во точката 2 од прилогот 1, во кој што се наведени таксативно проектите кои што ќе треба да се изработуваат, значи во точка 2 имаме сообраќајни проекти низ улица во Битола, измена на траен и времен режим на сообраќај, смирување на сообраќајот со осветлени пешачки премини пред училиштата. Јас би сакал, сега без оглед што би дело на буџет, еден амандман во кој што разговарав со професорите од Технички факултет во Цехот на мехатроника, по примерот во други градови кои што се и во општина Битола, значи поставување на семафори со дугме. Значи, за немаме овие ајде застарени методи, векаме легнати полицајци и така натаму, мислам дека е добро, не е скапа инвестиција, дали ќе може како амандман да набавиме, еве на почеток нека бидат на засмирување на сообраќајот на пофреквентните места, каде што ќе можеме, значи се на тастер прискаш, зелено минуваат пешаците, после 5 минути не може, колку и да прискаш, не може да се пушти, после наредно кога и да има поголема група, едноставно да го пратиме трендот, бидејќи знаете, имаме улици кои што се од поинаков карактер, збораме се како се вели тоа улица која што е регионален пат, имаме после тоа во зимско време овие што чиста снег па ќе ги разнишат возилата и така натаму и се уништуваат и немаме одржување. Мислам дека ова е и помодерно, пософистирано и понапредно и дали би можело како амандман, значи да направиме на набавка кој што едноставно и техничкиот факултет може да изработат и да се разговара со професорите. Нормално вие како општина по-специфично и по како речем професионално би го направиле и како еден проект да видиме дали би можело да профункционира и кај нас како општина Битола. Значи, ако може да одговорам, значи во овој дел се ставени 1.200.000 денари за различен тип на проекти. Амандман мислам дека нема потреба за тоа што врз на барањата што ги имаме доставено, што ги имат доставено граѓаните. Конкретно за смирање на сообраќајни улица Крушевска република, на Пецо Божиновски има и на повеќе такви улици има, тоа е група една таква на такви барања, исто и за семафори. Има едно барање од полиција што мислиме дека е окей, мислам дека го имам спомнато, конкретно кај Јавор стоковнати и кај Безистенот поставување на светлосни сообраќајна сигнализација за пешаци. Не може кој кога сака да минува, него да ги групираме луѓето и да подобро да го организираме тој протокол. И сега еден по еден и се прави хаос. Значи и тоа не е предвидено. Значи во овој дел има многу проекти што ќе се сработат. Има плюс уште еден проект што исто така смарт
смарт семафори за пешаци, треба да го разгледаме, да ги викнеме луѓето да дојдат и да ни го веќе има готов проект, само треба да го разгледаме како тоа би било за идната инвестиција и колку пари би коштало. Така да во овој дел од овие 1.200.000 имаме многу проекти што заеднички ќе ги сработиме. Тука ни е јавното предпријатие за проектирање, моментално работиме со сообраќајот за 8 септември, со нив го регулираме сообраќајот и така натаму. Значи многу проекти во овие барања од граѓаните, има многу сообраќајни проекти кои ќе го решат баш ова за да го регулират пешачкиот сообраќај. И сега не ни е регулиран со знаци и пешаци е окей, меѓутоа кој кога сака минува, не може и кај стаклената и една друга на многу такви локации ќе гледаме тоа така да го направиме да биде функционално и да го подобриме, мислам, функционалноста на сообраќајот центар. А и не само во центарот, се смират на многу места кај што треба да се смират. Смири сообраќајот тоа што Даскал и така натаму, други што не се влезени во минатата година што изработивме проекти, сите тие барања ги имаме нотирано и ќе ги процесуираме. Нормално во соработка со полицијава. Значи полицијава мора да се изјасни дали од нивното мислење ќе биде клучно во случајот, дали на таа улица треба така да постои, да постапиме или не, да поставиме или не. Значи со нивна координација ние веќе направивме еден состанок, меѓутоа треба да продолжиме тоа да го заеднички да го организираме. Да. На улицата и ако може уште еден дел, значи од таа групирање да нотирате лицата со попречености, знаете, значи имаат созвучен сигнал едноставно, значи може таа работа, значи веќе не да биде како нешто плюс, меѓутоа е навистина потребно, ќе биде добро и за градот, значи да мапираме дека ние имаме и такво регулирање на сообраќајот. Се понатаму, што сакав да прашам беше еден момент само да ги најдам ставка по ставка. Ова точка број 9, изработка на нова програма за урбана опрема. Ова се зборува за кафичите што правиме муабетот, ќе биде? Значи тоа е дел од програмата, значи за неја имаме веќе склучено договор и овие средства се согласно договорот. Толку средства се по договор и се работи програмата, са не знам, јануар, февруар треба да биде готова. Да. А во делот и тоа и за еден дел и за кафичите. За кафичите, добро. 11. Проектна документација за местните заедници. Ова е интересно, бидејќи прашуваат луѓето, тие кои што ги имат закупено дел работат, фолклорни заедници и така натаму. Значи, документација за што ќе правиме? За да ги спремиме за како? Значи, се уште нема некој барање. Имаме, ние моментално работиме два проекти за местни заедници. Едната е за Крклино и едното, мислам, беше за не ми текнува за која село. Значи, две веќе имаме, работиме. Две такви проектни документации, склучено договор и брзо ќе бидат готови. Ова е ставено да во иднина да може и да колку има потреба некаде да се, ако се јави некоја потреба, некој да побара некоја друга местна заедница, да ја ставиме, да сработиме техничка документација. Значи, моментално работиме на две. И тука се предвидени средства да ги покриеме тие средства за тие две местни заедници и дополнителни средства доколку се јави потреба некој, ако поднеси некој барање, да изработиме некоја таква документација. За овие двете имаше поднесено барање и веќе ги работиме. Мислам Кременица беше другата, мислам Кременица за Кременица и на претходните седмици го зборавме тоа, да. Ревизија на основните проекти на улици, патишта, канализација, водовод и улично осветлување. Ова се зборува за тие во иднина што ќе се прават или за овие што веќе се реализирани, бидејќи знаете, разговаравме многу пати, да не биде субјективно дека зборуваме од политички карактер, меѓутоа дел од улиците кои што се реконструираа, да речеме, имаше проблем во делот на надзорот, значи преправање на улиците, и сега новата кај недопирливи и така натаму, ќе ги офати тој дел ова ревизија на улиците и патишта или само зборуваме за следните? Значи, зборуваме за 2025 година, сите проекти што ќе се изработат, за нив треба да се направи ревизија. Ревизијата е ревизија на проектна документација. Надзорот е практично надзор над изведба
значи тука нема врска едното со другото. Има повеќе типови на ревизии. Како што гледате, 23 број ревизии на урбанистички проекти, ревизија основни проекти улици и така натаму, групирани се во повеќе ставки, во зависност од ставките и програмите што ни се во нашата програма. Така да едно од ревизиите си се ревизии исклучиво на проектна документација. Проектна документација за изградба на улица со паркинг довлечи кај кружниот тек. Ова ќе би нека нова. За неа тоа е таму кај тоа е проширувањето, да речем, таму треба да се врзи на кружниот тек. Значи кружниот тек постоечки. Ова е кај педагошка збораме? Да. Сега имаме изработено урбанистички проект за инфраструктура, имаме основни проекти за таа улица Довледжик и така натаму. Ова е конкретно на тој дел таму ќе има еден паркинг и улица ни стои паркинго. И луѓето што треба да излезат од таа улица Довледжик покрај Драгород што е, така излегуваат на кружниот тек, а не да излегуваат на главната улица Довледжик излезо. Затоа што не смеат ни таму да излегуваат, сега надиво излегуваат. Тоа е таа, имаме проблем тука, да речем, со ускладувањево, има објекти, куќи, некои надиво изградени и најверојатно ќе треба некако да се отстранат. А и ќе има и паркинг. Дали имаме уште прашања? Марко, повели. Почитувани. Ја разгледав с програмата, има доста добри проекти. Борете? Да. Но јас ќе предложам едно дополнување. На претходната комисија ве прашав за тоа барање, но гледам дека не е влезено во програма. Барањето е за кое стигна во општина од местната заедница село Брусник за реконструкција на главен уличен крак во село Брусник, да се одвојат 250.000 денари. Се направи дополнување на оваа програма. Дали имаме уште нешто? Само да одговорам на ова, значи главни уличен крак во село Брусник, значи тука ќе подразбира и проектирање и на канализација и на вода. Да речем некаква, така да нема да биде само тоа улица, и ние се мислам поднесуваме барање до јавните претпријатија да кажат каква е состојбата едно друго таму. Така да ќе треба и едното и другото, да се направи комплет. Ајде, повели Марко. Во селото веќе вода има. Се слуша, Стефан? Не? Не, си тука. Извини, прочесала. Се слуша се? Да, добро. Значи селото е покриено со вода, од водовод инсталирана веќе од 2014 година. Одвод има до самото сред село. Значи долниот дел од селото, тоа е да речеме од сред село кога ќе одите лево на кај црквата Свети Спас, таму и да сакаме во моментот одвод ние не можеме да поставиме. Единствено може да се постави само на горниот дел од селото, тоа се негде околу 30 до 40 куќи. Значи нема да има некој таков проблем за вода и за одвод. Значи многу е битно да се асфалтираат улиците. Тоа е најбитно. А водата е веќе обезбедена, одводот веќе не знам како може да се направи на долниот дел од селото. Тоа е. Готово? Ова е предлог програма, вие Да, Так. барам да Мислите се дека треба изгласа како амандман.
за да се вметни во програмата. Добро, благодарам. Дали може некој да праша? Повелете. Сакам да прашам за улица Дебарска од 1 до 8. Тоа е меѓу Димитар Влахов и Линденска. Тој потек. Во програмата гледам дека има од мостот нагоре. Значи конкретно од 1 до 8 меѓу Димитар Влахов и Линденска. Тоа е почетниот, долниот дел. Многу и не зна дека таму почна. И тој да, и тој се работи, да. Проектот е готов веќе, да. Целокупна, да. Значи таму До- од 74-та До горе, до кај што треба, и горниот дел е сменет. Значи до кај што треба. Значи изборам за долниот дел од 1 до 8, број од 74-та кога беше калдер ми е поставено асфалт, ниту водовод, ниту канализација, ниту асфалтирана. Улицата е буквално кратер до кратер. Не, ако е тука директорот на водовод, ќе ви каже дека на 2 недели минимум по 2 пати таму пука цевка, точно на тој дел. И нон-стоп капат. Значи проектот за вода и канализација и коловоз е во завршна фаза на ревизија и предодобрение. Значи треба да го пуштиме на одобрениот кој ќе се постави по ревизија. Добро, ви благодарам. Благодарам. Дали има уште некој да повелете? Се извинувам, сакам, дали ќе може, нечи, преклајме мандмански, збораме патот од Крклино до манастирот Свети Илија горе. Имаме прекин на асфалт, некои 300 метра се, значи целото село е асфалтирано, патот горе е асфалтирано, стануваат некои 300 метри кои што постојано поставуваме чакал или дробен асфалт. Значи, мислам дека нема да биде некој голема финансиска пречка, да ги ставиме во економски развој и да се изнедат средства, навистина во многу пати сите политички субјекти го оспоруваме тој дел. Добро е да се заврши што тој крак ќе биде одлична работа. Благодарам. Да, готово. Представникот од општина, значи применува предлозите се примени. Значи патот 300 метри проектна документација треба да се направи. Да, треба да се сметни во предлог програмата и да видиме 300 метри колку пари ќе дојде и да се стави. Ако Добро, благодарам. Дали има уште некој да. друг да праша? Ви благодарам. Ја ставам точката на дневен ред на гласање. Програмата за економски развој на општина Битола за 2025 година. Кој е за? 2 гласа за. Воздржано? 2 гласа воздржано. Ви благодарам на присуството. Со ова исцрпен дневниот ред и комисијата е завршена. Пријатно.